Атмосферата е ненормална. Ако сега сме 19 и нешто часот, ние продолжуваме со третиот сведок, имаме уште три сведоци. Она што беше најава е дека сите ќе ги завршиме. Апсолутно не може да има ниту концентрација, ниту кај некој од обвинетите, ниту кај одбраната, верувам, ниту кај судот, ниту кај обвинителството, за да може со вакво темпо да се оди. На судијата Ставрев, барем на денешното одложување на Топлик, беше дека има во државата над 1000 адвокати и само девет судии кои што судат организиран криминал и корупција. Ако е тоа ставот на судијата Огнен, јас го прифаќам. Но ако девет судии не можат да се усогласат за термините на обвинетите, кои што се во повеќе предмети, и за термините на судење, и ако тие не можат да се усогласат и некој од тоа одделение ги завзема сите термини за сите други да не можат да функционираат, тоа е работа за организација на судот и на ова. А мене ми годи што сум избран меѓу тие 1000 кои што ги спомена, не се 1000, 2500 адвокати се, да бидам бранител во повеќе предмети.